Вработените во општина Бутел се приклучија во одбележувањето на Светскиот ден на глобалното чистење 15 септември. Вработените во општинската администрација, кои беа поделени во осум групи, ја чистеа поблиската и пошироката околина на општинската зграда, поточно околу амбулантата, споменикот и паркот, паркинзите, пазарот, училиштето, градинките и трговскиот центар. За 2 часа, колку што траеше акцијата, беа наполнети повеќе десетици големи најлонски кеси со смет, кој беше расфрлан по тротоарите на улиците, паркинзите, јавните површини и во дворовите на јавните институции. Како што изјави градоначалникот на општина Бутел Велимир Смилевски, вакви акции во иднина ќе се организираат почесто. Општина Бутел и сите нејзини училишта и градинки, како општествено одговорни вработени, искочивме денеска да го исчистиме нашиот дел од работните делови, така да сите училишта чистат во нивните дворови, ние како општина во нашиот двор, а додека нашиот редарски дел кој што редовно чисти, чисти и на територија на Бутел. Затоа сме волјни да оваа акција не престане и во наредниот период многу почесто имаме вакви акции, затоа што гледам дека вработените се задоволни. Со оваа акција, значи, ние ја подигаме свеста како на вработените и да ги поттикнеме граѓаните на општина Бутел да се приклучат во наредниот период, да секој пред својот двор чисти и средува, за да ние како општина го кренеме нивото на нашата чистота. Акции за чистење се одржаа и во сите седум основни училишта на територија на општина Бутел за средување на нивните училишни дворови. Оваа акција треба да ја подигне свеста кај граѓаните за правилно управување со отпадот, како и да се развијат механизми за поддршка на граѓаните, општините и други засегнати групи за подобро и полесно да се справат со неорганизираното и незаконско фрлање на отпадот. Во рамките на одбележувањето на Светскиот ден на чистење, кој ќе се одржи утре, милиони волонтери во мрежа од 150 земји ќе се обединат да го исчистат светот во еден ден.